Според зборовите на првиот човек на Екс-Бус, ова модуларно и ултрафлексибилно возило треба да го очекуваме при крајот на наредната, а најдоцна на почетокот на 2025 година. Дотогаш на технолозите на компанијата им останува да го приспособат процесот на производство, бидејќи самото возило скоро и да нема измени во однос на пред две години прикажаниот прототип. Тоа значи дека инженерите добро ја замислиле и завршиле својата работа при конструирањето на ова возило, кое со помош на десетина изменливи модули лесно се трансформира од, на пример, комби во минијатурен кампер. Она што е заедничко за сите верзии се офроуд карактеристиките, потенцирани со погонот на сите тркала, подигнатото подвозје и дополнителните заштити на каросеријата. Тежи само 600 килограми, заради што неговите творци ветуваат автономија од 200 километри од батерии со капацитет од едвај 10 киловат часа. Истовремено кажуваат и дека за него подготвуваат батериски пакет од 30 киловат часа. За погон се задолжени четири електромотори со вкупна моќност од 76 коњски сили, за кои не е познато какви перформанси ќе му овозможат. Она што е познато е дека ова интересно возилце треба да се произведува во холандската Netcar фабрика, од која сега излегува BMW X1, и дека компанијата прави напори да го задржи ветувањето дека ќе го лансира за почетни 18.000 евра.